Време е тоа предвидено за разговор во студио. Денеска ќе го посветиме на разговор посветен на воспитно-образовната работа во основното училиште Колек Анински во Битола. Во полугодието кое е зад нас, ово училиште реализира голем број на активности во сработка со учениците, нивните родители и невладините организации од Битола. Сега ќе ги замолам од режија да го опуштат прилогот кој ќе не воведе поблиску до темата на денот. Во рамките на проектот од Министерството за образование и наука и Бирото за развој на образованието за вклучување на родителите во наставата, Основното училиште Колек Анински во текот на целата учебна година организира работилници со родителите и учениците по сите предмети. Ова мислиме дека ќе предизвика голем интерес заради тоа што се повеќе учениците сакаат да се ослободат во процесот на пишувањето, во процесот на читањето, а вклучувањето пак и на возрастните, на родителите и наставниците, на писателите со своето искуство, ќе биде еден подстрек многу подобар за во иднина да можат учениците уште повеќе да се дружат со книгата и уште повеќе да пишуваат. Ова литературна работилница означува и започнување на серијата работилници за мотивираност на учениците за читање, но и за критичко пишување. Во неа се вклучија ученици од литературната секција во 7 и 9 одделение, дел од родителите, но и членовите на литературниот клуб Вербум. Како еден прв дел со соработка со основното училиште Колек Анински, планираме да не застануваме тука, да продолжиме во насока на зголемување на љубовта кон читањето и кон пишувањето, кон пишањето збор и во однос на креативното пишување да можеме да помогнеме ние колку што можеме, децата си се и самите талентирани. Работилницата имаше два дела, читање на лични творби од страна на повеќето присутни на тема Нова година, а вториот дел беше пишување и читање на творба со даден почеток. Во првата утринска емисија Деница на телевизија Мега во ова 2016 година, мој прв гостин е директорката на Основното училиште Колек Анински Лидија Павловска. Најпрво добро утро, среќни новогодишни и божикни празници. Добро утро, ви благодарам за поканата да бидам дел од вашата емисија токму ово утро. Ви посакувам и вас и на сите вработени на телевизија Мега и на вашите гледачи, успешна, берекетна и срекна нова 2016 година. Ви благодарам многу. Темата на нашиот разговор е воспитно-образовната дејност во вашето училиште. Основното училиште Колек Анински има долгогодишна традиција да образува млади кадри. И сега мала ретроспекција на годината што измена. Како вие оценувате како менеджер на училиштето ова 2015 година што измена? 2015 година јас ја оценувам доста успешно, еве и на лично поле, но и на професионално поле. Дел од активностите кои што ни беа предвидени со годишната програма на за работа на училиштето ги имаме реализирано, а веќе второто полугодие и другиот дел кој што ги имаме предвидено. Бидејќи важно е тоа што вашето училиште е вклучено и работи на повеќе проекти. Е сега поблиску да ги запознаеме и родителите, но и кои што допрва деца ќе треба да се запишуваат во вашето училиште, но и онака да видиме што работите вие. На кои проекти сте моментално ангажирани? Па нашето училиште работи на доста проекти, значи еве од делот на воспитно-образовната работа. Проектите се кои спаѓаат и во годишната програма на училиштето, но и во годишната програма на секој наставник, тоа се МИО и ЕКО проектите, МИО, односно меѓуетничка интеграција во образованието. Оваа година, значи до сегашните 5 години работа на интеграција помеѓу МИО активностите и наставните предмети, веќе оваа година почнавме со апликација за сертификација, значи на сите оние часови поминати ми и во училиштето, но и надвор со партнер училиштето. И овој месец, значи крајот на 2015, имавме сертификација, аплициравме за сертификат и сите наставници да добијат. Исто така, доста сме активни на полето на екологијата, значи екопроектот, еколошката едукација,
и морам да се пофалам дека повторно го добивме зеленото знаме како највисока награда за екоучилиште. И оваа година, учебна година, ја започнавме екокампањата Битола без електричен и електронски отпад, че во соработка со невладината организација Биосфера, со сите основни училишта, со јавното предпријатие Комуналец и со екоцентар 97 од Скопје, кој што со специјално возило ги собираше ваквиот вид на отпад. Имавме оваа екокампања е составена од три делови. Најпрво беше собирната акција, едукативни работолници имаме и литературен конкурс на истата тема. Во декември месец, значи 25 декември, беше доделувањето на наградите на литературниот конкурс, учествуваа сите основни училишта. Исто така, направивме една собирна акција на електричен и електронски отпад. И во наредната учебна година, значи второто полугодие, ќе би имаме едукативни работолници, значи февруари, март месец и повторна собирна акција на електричен и електронски отпад. Исто така, морам да кажам дека во нашето училиште имаме уште еден проект, тоа е раното изучување на германскиот јазик, во кое што учениците може да го изучуваат германскиот јазик од прво оделение, значи факултативно се избираат и до петто оделение, а потоа од шесто веќе како предмет го изучуваат до деветто оделение. За прв пат ова учебна година во шесто оделение ја формиравме германската така наречена паралелка за учениците кои што од прво оделение го изучуваат, пет години го изучуваат овај јазик. И тие исто шесто оделение исто учат како и другите три паралелки, другите предметите, но за разлика во германски јазик, предметот германски јазик го изучуваат на повисоко ниво. И морам да ги пофалам, значи на тестирањето кое што се направи октомври месец, колку им се знаењата, сите покажа високи резултати, значи од ГЕТ институтот имавме тестирање и покажа високи резултати, четворки и петки добија, што е за пофалба во секој случај, значи добро е да се изучуваат ваквите овие јазици. Исто така, ова е веќе од воспитно-образовната работа наша проектите, мора да се да кажеме и за инфраструктурата, значи проектот од капитални инвестиции и Министерство за образование и за наука, кој што направи реконструкција на дел од дограмата, промени во училиштето, прозорците, вратите, како и подот, паркетот што беше во нашето училиште, се одстрани и сега имаме гумен под во сите простори во училиштето, со тоа даваме слика на уредно, чисто училиште во државава и градот. Оно што ме интересира, бидејќи споменавте дека работите на проект за меѓуетничка соработка, што е вклучено во тој проект? Значи, наставниците си изработуваат годишни програми, минимум 2 часови кои што може да ги интегрираат во со овој проект. Е сега, тука се спомнуваат меѓуетничката соработка со сите луѓе во земјава. Исто така, секој училиште си има партнер училиште. Е сега, на некој училиште партнерот му е во друг град. Ние имавме среќа да е Гоце Делчев, основното училиште, наше партнер училиште и многу активности, дали тоа беа заеднички часови реализација, дали во рамките на слободните ученички активности, дали во самата програма, се изведува, дали посета, например, заедничка во Золошка градина имаше или театарска представа гледа. Сите тие активности се во рамките на овој проект и сите тие собрани 5 активности, најмалку треба е 5 активности да имаат, со сите нив аплицираат наставниците за сертификат да добијат од овој проект. Бидејќи во сите овие активности, мора да на некој начин да бидат присутни родителите. Каква е вашата соработка со родителите, со учениците, сето тоа? Така, значи, овде соработката со родителите на највисоко ниво. Значи, ние родителите ги сметаме како наши партнери. Секогаш мора да биде ова алка
Значи, родител, наставник и ученик мора да бидиме заеднички, да сработуваме заеднички, си со цел успехот на нивното дете, односно на нашиот ученик. Имаме секогаш средби, добре дојдени се во нашето училиште, секогаш и нивните идеи и помош е секогаш добре дојдена. Покрај индивидуалните и родителските средби кои што ги имаме со нив, имаме секој понеделник, последен понеделник во месецот, отворена родителска средба со нив, наставниците си се во своите кабинети, а родителите доаѓаат, ги посетуваат и се распрашуваат за успехот и поведението на нивното дете. Исто така на големо на добро функционирање имаме и од страна на советот на родители, секогаш се тука да ни помогнат за и да ни дадат некоја нивна идеја, на пример, еве ги трибините што ги реализираме со советот на родители, се секогаш добро организирани и прифатени од сите. Имавме мотивација кај учениците, а сега второ полугодие сакаме уште една трибина или некоја работилница. Еве морам да ги пофалам исто и родителите кои што се присутни беа на новогодишните работилници во сите по сите предмети. Даваа свој придонес, дали тоа беше на во изработка на некои новогодишни изработки. Дали еве секако што го видовме прилогот творење на тема нова година или читање на песни, сето тоа тие го прифаќаат и сам дека оваа соработка не е на највисоко ниво. Одлично. Нека ќе биде и понатаму така. Се надеваме. За оние кои што не знаат, значи не само основното училиште Колеканински кое што се наоѓа во Битола, туку има и други училишта кои што се подрачни под ово училиште. И сега, бидејќи тие училишта се распространети по руралните средини, како функционираат, колку се наброј, колку наставен кадар има таму и ученици? Во основното училиште Колеканински, покрај централното кое што е во Битола, имаме уште три подрачни училишта. Тоа е во селото Буково, Буковски ливади и во Поешево, селото Поешево. Буково, околу 70 ученици имаме и е деветолетка. Додека Буковски ливади 145 ученици и до пет одредени, значи делинска настава, а додека во село Поешево имаме 12 ученици и исто е комбинирана настава во од прво до пет одредени. Подрачното, значи во сите нив, покрај инфраструктурните зафати што ги имавме во централното училиште, гледаме тука да имаме и во подрачните училишта. Наставниците се од предметна настава, истите наставници кои што предаваат и во централното училиште, има и нови кои што предаваат само во Буково, а додека наставниците 8 во Буковски ливади и 2 во наставнички во Поешево. Инфраструктурно во Буково, Буковски ливади и Поешево имаме внатрешно боядисување во зградите, имаме реновирање и овде морам да ги пофалам и да им се заблагодарам на советот на родители, значи и од Буково, и од Буковски ливади и Поешево за нивниот допринос при реализирањето на промените инфраструктурно во училиштата. Исто така и на невладиниот сектор во Буковски ливади многу ни помогна околу боядисувањето невладината организација ИМКА. Исто во Буковски ливади сега имавме работилница со Граѓанска асоциација и организација на жени. Донираја новогодишна елка и лампиони, има една заедничка работилница на тема волонтеризам и нова година. Така да постојано гледаме да и тие ученици, значи, бидат, учат во убави простори и едукативно повеќе да се образуваат во соработка и со други институции и невладени организации. Морам да ја спомнам соработката со родителите во Буковски ливади, кои ни помогна за промената на влезната врата и дел од вратите во основното училиште, во просториите во училиштето. И што сакам да се пофалам тука, помошта од Општина Битола, во Буковски ливади патека, бекатон патека ја поставија, а во Поешево, веќе од второ полугодие, ќе се учи во ново монтажно училиште, како проект на Општина Битола, која што е веќе при крај изработката,
на трешноста, целосно е веќе поставено училиштето. Сега чекаме партер уредување на училишниот двор, значи тоа ќе биде оградување на училиштето, ќе биде поставување на спортски терени, а од страна на јавното предпријатие Комуналицки имаме лулашки, крлешки, лизгалки, значи и тој дел тука ќе се уреди и спремни да почнеме во второто полугодие. Кој што мислам дека почнува на 21 јануари, со истите смени во нашето училиште и така срекно да го започнеме со нови успеси, со нови успеси, походи. Да. Бидејќи за да се произведат во наводници квалитетни ученици, ученици кои што ќе израснат во свесни граѓани во општеството, важно е да се има наставен кадар кој што претходно има соодветна обука од страна на педагогијата и образованието. На што најмногу внимавате на вашите наставници, на вашиот едукативен кадар, во смисла на семинарите, усовршување? Така, точно како што кажа Билјана, нашата работа, нашата педагогска работа е постојано на доградување на наставниците. Значи, тоа е професионалниот и кариерниот развој на наставниците, да оди во нагорна линија. Наставниците постојано посетуваат обуки, семинари, дали тоа од страна на училиште допуштени во рамките на нивните наставни предмети кои што ги предаваат, но има и наставници кои што самите тоа го се надоградуваат и одат. Тоа многу го ценам, мислам и сега како директор, но и како колеги, тоа е сепак за пофалба. Јас морам да ги пофалам. Вработените во основното училиште, тие не знаат да седат, че постојано се присутни и по обуки и семинари. И сето тоа користа од тие семинари и обуки е што стекнуваат нови знаења, разменуваат искуства и на самите семинари и обуки и сето тоа го пренесуваат. Доколку се пуштени наставници кои треба да ја посетат обуката, после тоа треба да направат и дисеминација на другите наставници, значи искуството да го пренесат кај наставниците, но и сите тие, значи најважното што е од посетата на семинарите и обуките, да го пренесат кај учениците, да го користат сето тоа. Значи тие се нови техники, стратегии, начини на работа кои ги применуваат, истражување или што друго било што ќе го совладаат од семинарите и обуките, мислам дека е доста корисно да се посетуваат семинарите и обуките и да се применуваат во наставата. Еве еден од семинарите што последно веќе нашето училиште целосно го посетува, тоа е инклузивното образование во наставата за децата со посебни потреби, односно категоризираните и децата кои покажуваат потешкоти во наставата. Сега во тек ние веќе за зимскиот распуст да ја посетиме дисеминацијата, односно обуката за формативното оценување кај овие ученици. И тоа мислам дека еве го и делот што веќе го кажавте и тука со работилницата можам да ја пофалам и таја. Значи, од летниот период навака имавме работилница, креативна работилница за читање во организација на ЕВАНА, на Паблик асоциацијата и Форум 16. Три училишта учествувавме на таа работилница, Колеканински, Кирил Методи и Климент Охридски. Завршната манифестација беше во нашето училиште. Имавме графит, не само еден, другиот ден уште еден, два графити. Ме изненадија пријатно Форум 16 и благодарам значи јавно. И сега продолжуваме со таа работилница со покрај читањето да бидат и со креативно пишување. Значи, Илија Мерковски, заедно со други наставници, ќе формира таа, мислам, работилница и започнуваат учениците на нашето училиште со креативно читање и креативно пишување. Исто така, во рамките на ова креативно пишување имаме висоработка, како што кажавте, и со литературниот клуб Вербум, но и со фундацијата Такец, која постојано е веќе учениците од нашето училиште, творат на овие теми, добиваат награди и се надевам дека и понатаму вака ќе биде. Најважно да се вреднува трудот на учениците. Точно.
Оно што е интересно, бидејќи пред да стапите на функцијата директор на Основното училиште Колеканинска, работевте како наставник. И сега, малку по-слободно прашање ме интересира, како се снојате да го менеджирате ово училиште, а покрај тоа сте и мајка и сопруг. Сигурно е динамично, секој не вие така и вас. Да, динамично, значи постојано сум на работа, наоѓам време за се, значи сметам дека наоѓам време за се. Јас себе и друг пат имам кажано, значи зависи каков е човекот. И кога ќе се напатиш на некоја работа, треба да се посветиш целосно, да ја работиш како што треба. Не дека секогаш е идеално и дека секогаш се ќе биде во ред, но со труд, со работа, секогаш се постигнуваат високи успеси. Сметам дека наоѓам време во сите три активности кои што ми ги посочивте. Мора, мора. Бидејќи зад себе имате повеќе години наставничка кариера, и сега, ме интересира едно, дали педагошката дејност и училиштето се уште имаат моќ или пак ја изгубиле во креирањето на здрави и разумни граѓани со оглед на тоа дека од една страна се оптоварени учениците и со информации повеќе и сите тие реформи, забелечки и обштественото окружување. Таа задачата на наставникот и задачата на ученикот некако се испревртија во целиот тој процес. Знаете, вака, не можеме да речеме дека наставникот не смее ништо да го плаши, така? Не смее ни ништо да застане како препрека. Секој наставник покри сите обврски кои што ги има, покри еве ги, ќе речеме премногу папирологија, со сега со напредокот на технологијата, компјутеризацијата, значи имаме повеќе обврски за работа, но наставникот првично никогаш не ја заборава неговата најважна работа, а тоа е воспитувањето и образованието на учениците. И секогаш целосно се вложува за таа дејност што ја има. Затоа што ние сме наставници, тоа ни е работата. А ова другото, веќе е споредно, и тоа ќе го направиме. Но во пред се, тука се пред нас децата. Во секој случај знаеме дека најголема улога тука има и родителите, значи домашното воспитување во секој случај, но и ние како втора алка на таа целина која што ја имаме, знаеме дека даваме добар допринос во соработка со родителот, во секој случај мора соработката да биде на високо ниво и успеваме да дадеме допринос за развој на една здрава, креативна, успешна личност која што е корисна во општеството во кое што живее. Еден мој професор, кога се запишував на факултет, ме рече, мораш да бидеш предпазлива, бидејќи со твојата работа обликуваш нечи човечки живот. Точно. Точно, значи секогаш треба да внимава и ние сме примерот пред нив. Не можеме ние едно да кажеме, а тоа да не го направиме. Значи примерот кој што од нас учат учениците. И од самите однесување, од самото однесување, покри тоа што учи од она што го зборувам, но и од моето однесување учи, затоа секогаш треба да внимаваме. Точно, тоа што би го кажал професорот. Бидејќи работата како наставник подлежи на многу предизвици, било од негативна или позитивна страна. Секако дека позитивната преовладува, бидејќи се работи за деца, за ученици. Дали можете сега да издвоите некој особен предизвик со кој што сте се соочили во овие години на работа? Секоја генерација е предизвик. И ако истата генерација 4 години ја учиш, секоја година е нов предизвик. Значи, секоја година не знаеш детето како ќе прореагира. Никош не сум имала проблем, например, од страна со родителите. Секогаш биле прифакели одно што сум го кажала, затоа што знаат дека јас и секогаш им велев на родителите, имате уште еден човек кој што истото им го мисли како вие што им го мислите на вашето дете. Не случајно не нарекле втори родители, втора мајка, втор татко, така, во секој случај. Така да, секоја работа е предизвик. Не знаеш детето како ќе прореагира. Некој што се надевала дека ова дете, да, мирно, многу, не, нема, од него не можам тоа да очекувам, но
имало случаеви кога сосем поинако се случувало, но во секој случај е племенита работа, значи најубавата работа која што човек би ја посакал, работата со деца каде ќе те изнервираат, каде ќе те насмеат, но во секој случај си чисти души и убаво е да се работи. Како што кажавме предходно, 21. јануари започнува второто полугодие. Со нови сили и учениците и наставниците продолжуваат онаму каде што запреле на 29. декември со нови наставни содржини и нови предизвици. Што имате вие планирано во ова второ полугодие? Па како што кажавме, значи тие наставниците ќе си продолжат со годишните програми каде што завршија и продолжуваат и понатаму. Училиштето, како што ви кажав, веќе екокампањата продолжува и понатаму со едукативните работолници. Исто ќе имаме, мора да кажеме, за монтажното училиште. Се надеваме дека лентата ќе ја сечиме што побрзо во село Поешево. А мај месец не чека еден голем проект по кој што учествуваме, тоа е караванот на пријателството. Знаете дека нашето училиште 80-тите, 90-тите години беше едно од Република Македонија во рамките на сите бивши југословенски републики, по едно училиште од сите нив и соработува е секоја година, се посетува одредени училишта во одредени републики и пред две години на барање на иницијатива на директорот од Земун, се возобновија овие братски средби, а сега караванот на пријателството ги нарековме. Минатата година бевме во Земун и го подпишавме пријателството, а сега оваа година сме ние домакини на овие училишта и се надевам дека мај месец ќе се представиме во најубаво светло и ќе ги причекаме гостите. Јас ви благодарам многу за вашето гостување во утринската емисија Деница на телевизија Мега. Ви посакувам остатокот доколку имате распуст да го поминете убаво, пакар и работа нека биде убаво. И се надевам дека во скоро време повторно ќе се сретнеме и ќе разговараме за нови успеси кои што сте ги постигнале во периодот што следува. Ви благодарам и секогаш сте добре дојдени во нашето училиште, како и досега, така и од сега на добра соработка. Благодарам, нормално. Почитувани, ние одиме понатаму со утринската емисија Деница на телевизија Мека.